Почитувани, во изминатите неколку дена преку интензивни средби со граѓаните на Карпош, дојдовме до заклучок за она што и ние го мислевме. За жал, во 2017 година во Карпош сѐ уште има руинирани градинки и има недостаток од сместување за најмладите Карпошани. Затоа се обврзуваме пред граѓаните на општина Карпош, и јас, и новата локална власт, по превземањето на власта на 15 октомври, целосно и темелно да ги реконструираме градинките Мајски цвет во Тафталиџ 1 позади мене, градинката во Влае 1 и да изградиме две нови градинки. Една во Влае 2, на местото до училиштето Димо Хаџидимов, и една која со години е дел од лажните ветувања на Стевче Јакимовски и ВМРО-ДПМНЕ, а тоа е градинката во Бардовци до училиштето Аврам Писевски. Родителите, но и бабите и дедовците кои имаат млади Карпошанчиња кои треба да одат во градинка, да бидат спокојни и да не се грижат. Карпош повторно ќе биде модерна, урбана и Карпош ќе биде општина во која сите ќе сакаат да живеат. Ставаме точка на криминалното владеење и ставаме точка на киднапирањето на општината од страна на Стевче Јакимовски и ВМРО-ДПМНЕ.